Во Тетово беше одбележан Денот на Народното востание на македонскиот народ. Свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата положија делегации на Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово, Општинската организација на СДСМ и Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. 11 октомври е продолжување на слободарските традиции на македонскиот слободолюбив народ, проникнати во Карпошовото, Разловечкото, во Кресненското и во Илинденското востание, но и во напорите за социјално и национално ослободување, вложени во Балканските војни и во Првата светска војна. Точно на 11 октомври 1941 година, Прилепскиот партизански одред Гоце Делчев, во близина на Прилеп, во местноста Црвени стени, ја нападна бугарската полициска станица, со кој напад е означен почетокот на вооруженото востание на македонскиот народ и конечното ослободување од окупаторот и создавање на сопствена држава. Вековните идеали на македонскиот народ беа конечно остварени после четиригодишната народно-ослободителна војна, кога на 2 август 1944 година во манастирот Прохор Пчински беше одржано првото заседание на АСНОМ, со што беа удрени темелите на македонската држава, кога за прв пат македонскиот народ ја доби долго очекуваната социјална и национална слобода во рамките на тогашната нова југословенска заедница, со што практично беа остварени илинденските традиции на македонските револуционери и ослободителите, борците на Народно-ослободителната војна на Македонија. Поради пандемијата со коронавирусот, оваа година празнувањето беше поскромно, поради што изостана културно-уметничката програма како досега.